Естер! Ги молиме браќата Роми во последниот ред да не прават цигански работи. Вчера тебе те слушав, лажеш како циган. Зборови кои многумино од нас ги користат во секојдневието. Зборови кои по наша вина слободата на говор преминува во говор на омраза. Истите тие зборови ги оживеа и ефектите на говор на омраза. За овие маргинализирани групи, за овие малцинства имаме предрасуди уште од мале нозе. Па така поради тие предрасуди, ромите во Република Македонија се дискриминираат, исклучуваат и ограничуваат од различни обществени активности. За разлика од тоа што албанците се борат за нивниот јазик на цела територија, баш напротив кај овие луѓе, јазикот, слободата, демократијата е знак прашалник. Процентите не могуча мисија, дискотеките привилегија, за да дојдат до работа среќа, бидејќи знаеме, циганите се мрзели. Поради нив се јави злоупотреба на детскиот труд, приморани на просење, понижени се уште од мали нозе. Па така со нивните пари, спечалени од сушалување, нивните родители ги подмируваат сметките. Приморани често на организиран криминал, кој нашите служби го занемаруваат, а некој ни со прст не мрднува. Никој не се запраша, никој не се осуди да ги брани за гарантираните права на оваа група луѓе. Група луѓе отворени и понижени од обжеството. Затоа ние сериозно треба да се запрашаме што е тоа говор на омраза и да престанеме да злоупотребуваме слободата на мисла да премине во говор на омраза. Но овие луѓе треба да им се помогне. Затоа помагајте, а не обмагајте. И за крај, нема повеќе говор на омраза. Политичарите не крадат, тие поштено си земаат. И уште нешто, да нема лоши зборови за турските серии. Благодарам.